Vesti na Kanal 8. Добар ден. Избрана е градежна фирма од Струмичко која ќе го реконструира полскиот пат во местноста Кривулица кај Тракање, со што ќе им се обезбеди полесен пристап на земјоделците до нивните површини. За оваа инвестиција, локалната самоуправа на Кочани доби финансиска помош од државата во висина од 32.000 евра. Центарот за развој на источниот плански регион ја заврши постапката за избор на изведувач на градежните работи за реконструкција на полскиот пат во местноста Кривулица кај селото Тракање. Се работи за градежна компанија од ново село Струмичко, која има обврска во наредниот период да изврши машински ископ на постојниот коловоз и на негово место да постави дробен камен тампон со дебелина од 30 сантиметри. Исто така ќе се обноват и два бетонски премина преку постојните канали, кои се оштетени тешко употребливи. За оваа инвестиција, претходно Општина Кочани доби околу 2 милиони денари од Министерството за земјоделство, кои се наменети за руралната инфраструктура, односно за подобрување на пристапот до обработливи земјоделски површини во подрачјата во кои има интензивна земјоделска дејност. Од секторот за урбанизам на Општина Кочани информираа дека патот е со должина од 1200, а широк 3,5 метри. Во моментот е во многу лоша состојба. За земјоделците чии парцели гравитираат во овој крај, тоа е единствениот полски пат, но поради состојбата во која се наоѓа им создава проблеми за да ги обработуваат површините и да го соберат родот. Затоа и беше ставен на листата на приоритетни полски патишта кои треба да бидат реконструирани до крајот на оваа година. Полскиот пат во Кривулица води од излезот на Тракање кон селото Облешево и поминува низ оризови ниви, преку патот до селото Бања, па се до катастарската граница со Општина Чешиново Облешево. Одобрените средства се наменети за порамнување и тампонирање на земениот пат, со што ќе се надминат проблемите што ги имаат земјоделците од двете соседни општини. Подобрувањето на руралната инфраструктура во Кривулица е дел од проектот на Центарот за развој на источниот плански регион, што беше аплициран до Министерството за земјоделство. Полицијата во Кочани викендов имаше невообичаено многу работа. Најпрвин во полициската станица била пријавена тешка сообраќајка во која е повреден возач на патот кон Пониква, а потоа стигнала пријава за мртво женско тело што било пронајдено во атарот на планинското село Речани. Тони Ајтовски со деталите. Полициските службеници од полициската станица во Кочани викендов има поголем ангажман од просечниот со оглед што се случија неколку сообраќајни несреки, а откриено беше и мртво женско тело. Според информацијата од Министерството за внатрешни работи, во саботата околу 8 часот и 20 минути било пријавено дека на регионалниот патен правец Пониква Кочани патничко моторно возило Шевролет со швајцарски регистарски ознаки, управувано од 45 годишниот ИВ од Кочани, излетало од коловозот и удрило во заштитната ограда. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобил возачот, кој по укажаната итна лекарска помош во болницата во Кочани бил пренесен на лекување во Штипската болница. Увид на местото на настанот извршила увидна екипа од полициската станица од Кочани. Истиот ден во 15 часот и 15 минути во полициската станица било пријавено дека во Оризарска река кон селото Речани било забележено женско тело. Увид на местото на настанот извршила увидна екипа од полицијата, при што било констатирано дека станува збор за 64-годишната ЦП од Кочани. Утврдено е дека смртта настанала без траги на насилство. По наредба на јавен обвинител, телото на починатата било дадено на обдукција, а потоа предадено на семејството за погреб. За 2780 основци и 1400 средношколци заврши учебната година и започна летниот распуст. Раководните лица на училишните установи во Кочани во главно задоволни од тоа како помина и оваа 2018-2019 учебна година. Заврши учебната 2018-2019 година. За 2780 основци и 1400 средношколци од Кочани заврши и последниот училишен ден, со што беше означен почетокот на летниот распуст.
Наставниците и професорите ги одржуваат советите на кои официјално ги заклучуваат оценките, а генерално директорите на сите пет основни и двете средни училишта од Кочани задоволни од тоа како помина и оваа учебна година во однос на успехот, поведението на учениците, како и реализираните проекти во училишните установи. Во наредниот период следуваат родителски средби за информирање на родителите за успехот и поведението на учениците, а ќе се прават и анализи за состојбите во училиштата, за да може успешно да се планираат и активности за следната учебна година. Ќе следува и доделување на свидетелствата за завршена година или оделение. Полуматурантите овој месец ќе се запишуваат во прва година средно образование за учебната 2019-2020 година. На 17. и 18. јуни е првото пријавување во јавните средни училишта, а второто пријавување во јунскиот уписен рок е на 24. и 25. јуни. Од годинава нема августовски уписен рок, туку вториот уписен рок е на 1. јули. За матурантите пак во тек е задолжителната државна матура. Англиски јазик полагаа на 1. јуни, на 8. јуни полагаа македонски јазик и литература. На 11. јуни ќе полагаат општообразовни предмети, а во четврток на 13. јуни ќе полагаат математика. Државната матура е услов за запишување на факултетите. Учениците кои го продолжуваат основното и средното образование на настава повторно ќе се вратат на 2. септември 2019 понеделник за почеток на новата учебна 2019-2020 година. За 1852 ученици во Општина Виница заврши учебната година. Најмалите пак во детската градинка Гоце Делчев, чија бројка се заокружува на 426, во текот на летото, иако редуцирано, продолжуваат со посета на градинка. За 1389 основци и 463 средношколци во Општина Виница од 10. јуни започна летниот распуст, а со тоа завршуваат училишните обврски. За десетина дена ќе бидат готови резултатите од вложениот труд во оваа учебна година, додека за матурантите и полуматурантите обврските се уште не се завршени. Тие месецов треба да донесат одлуки каде ќе го продолжат средното, односно високото образование. Најмалите во детската градинка пак Гоце Делчев, чија бројка се заокружува на 426, во текот на летото, иако редуцирано, продолжуваат со посета во градинка, додека 93 од нив од септември ќе седнат во училишните клупи. Според правичните информации од училиштата во Виница, досега вкупно се запишани 154 правачиња во сите 4 деветолетки, а уписот во средното Ванчо Прќе доправа ќе стартува. Учебната 2018-2019 година заврши со голем број успеси, награди и признанија освоени од страна на учениците од Средното училиште Гошо Викентиев на светски познати надпревари. Училиштето ги отвора вратите за упис на основците во сите струки кои што ги нуди. Првиот уписен рок е на 17. и 18. јуни. Голем број успеси, награди и значени резултати постигнаа учениците од сите струки од Средното општинско училиште Гошо Викентиев, благодарени на нивниот континуиран труд и на заложбата на професорите ментори кои неуморно работеа со нив. Задоволни од постигнатото со награди на светски познати надпревари, ја заокружуваат учебната 2018-2019 година. Наше училиште со собствената гравитација во околината има специфика, значи ние сме средно стручно училиште, имаме свои профили и струки доволно познати на јавноста. На овој прес само да кажеме што се случуваше изминатиот период и јас би дозволил на кратко само да ги објаснат работите на моите колеги, значи би ги издвоил трите светски надпревари кои што се случуваа во изминатиот период од година и 2-3 месеци. Станува збор за реномирани надпревари на кои што ние имавме наши представници и сме апсолутно горди на целата состојба. Ученикот Јордончо Евтимов ја представуваше државата на светскиот надпревар Мост, што се одржа во Орландо, Флорида. Станува збор за надпревар на вештини за апликациите Word, Excel, PowerPoint 2013 и 2016. Надпреварот го организира Серти Адрија, веќе 4 години се организира во Македонија. Ние имавме среќа
среќа да ни беше наклонета, да го освоиме првото место на гранд финалето и Македонија да ја представуваме во Орландо. Таму постигнавме добри резултати, задоволни сме од учеството. Мост над преварот се состои од повеќе делови. На самиот почеток, значи учениците се пријавуваат, полагаат квалификациски испити. Квалификацијскиот испит секој од учениците може да го полага сам. Понатаму, откако ќе се класифицираат, значи добиваат бесплатни ваучери и со тие бесплатни ваучери полагаат практичен дел. Нашето училиште беше со 20 ученици на гранд финале, кое што се одржа во Скопје, во Стопанска банка. Од тие 20 ученици, најголема среќа имаше Јорданчо, секако се разбери најголемо знаење, Јорданчо Евтимов. Тој е ученик во сообраќајната струка во нашето училиште и е ученик на генерација годинава на сообраќајна струка. Значи, ученикот работи темелно и сите тие успеси што ќе има постигнато се неслучајни. Професорката Роза Војновска заедно со професорот Гордан Анастасов и учениците кои што ја сочинуваат екипата учествуваа на светското првенство по роботика што се одржа во САД. На тоа светско првенство му претходија други континуирани успеси. Бевме на првенството во Србија, кај што освоивме прво место, потоа продолживме на регионалниот дело над преварот, кој што се одржа во Словенија, и од таму се пласиравме за светското првенство во Детройт во Америка. Надпреварот беше значен не само по тоа што за прв пат нашата држава учествува на едно такво првенство, туку за тоа што од тогаш се презеде иницијатива да еден таков вид надпревари се одржуваат и во нашата република. Така ова година во организација на Универзитетот Гоце Делчев во Штип се организира државно првенство по роботика, на кое што учествуваат 10 тима од целата наша република, учествуваше и нашето училиште, кај што добивме награда за најдобар дизайн на робот. И ова година, значи, продолжуваме со надпреварувањето, веќе од септември ќе формираме тим од ученици од прва година од нашето училиште, кои ќе се надпреварат, значи, на тие првенства во роботика и ги повикуваме сите основци од нашата општина, па и пошироко, значи да се запишат во нашето училиште за да продолжиме со тие успеси во роботиката. За истакнување и победата на учениците со идејата паметна кутија за апчиња на националниот напревар на ученички компании, што се одржа во организација на Junior Achievement Македонија. Ке учествуваат на европскиот напревар на ученички компании со останатите европски победници од 3 до 6 јули во Лил, Република Франција. Учениците на надпреварот се представија со свој собствен производ, иновативен производ, а тоа е Smart Pill Box, со кој што ја одушевија публиката и жирито и како такви заслужено ја освоија првата награда во Република Македонија и добивме, се стекнавме со право да учествуваме на светскиот надпревар во организација на Junior Achievement во Лил, кој е наредниот месец од 3 до 6 јули. Како што самото име кажува, тоа е организација која што стимулира предприемништвото и бизнес идеите кај младите луѓе. Тоа е иновативна кутија која што дава светлосен, звучен и сигнал за корисниците да ги подсети на времето на взимањето на нивната медикаментска терапија. Директорот Савев на крајот ги покани основците на 17 и 18 јуни на првиот уписен рок да се запишат во ово училиште, кое и годинава ги отвора вратите за сите кои сакаат да изучуваат машинската, електротехничката или сообраќајната струка, како и атрактивната насока, компјутерска техника и автоматика, за која секоја година има голема заинтересираност. Основното училиште Славчо Стојменски од Виница за прв пат учебната година ја заокружи пригодно со мини свеченост, на која директорот Иванов подели пофалници и награди на сите кои дадоа допринос кон успешно функционирање на училишниот триаголник, родител, дете, наставник.
За 592 ученици во основното училиште Славче Стоменски Виница учебната година се заокружи пригодно со пофалници и награди за сите ученици кои достојно го представиле училиштето на регионални и државни надпревари и манифестации, но и за родителите кои што преку целата година биле активни учесници и соработници во низа проекти на училиштето. Награди имаше и за наставниот кадар кој оваа учебна година заокружила јубилеј од својата работа во училиштето. Ова учебна година 2018-2019 година беше мощно успешна за нас. Имаме реализирано повеќе проекти и исто од технички аспекти, од образовен аспект имаме доста успешна, бидејќи многу наши ученици учествува на државни надпревари. Можам да кажам дека скоро по сите предмети имавме учесници на државни надпревари и голем број од тие ученици ги освоја едно од првите три места и достојно го представија нашето училиште на државата. Училиштето оваа година може да се пофали со неколку позначајни инфраструктурни проекти, од кои некои се завршени, а некои ќе се реализираат летово. После многу години, еве оваа година, поточно пред една недела ги отворивме училишната, новата училишна спортска сала, кој што беше главниот проблем на училиштето, кој што до сега имавме импровизирана спортска сала. Во текот на летото сега започнуваме во среда, започнуваме со изградба на летна училница амфитеатар во соработка со Ротари клубот Кочани Виница. Во летниот период на местото на старата импровизирана сала веќе е распишена јавна набавка, значи ќе градиме три нови современи училници кои што ќе се реализира настава по информатичка технологија. Во подручните училишта исто така имаме реализирани проекти. Училиштето е вклучено во сите позначени проекти во државата. Имаме одлична соработка со првата детска амбасада Меѓаши. Имаме реализирано форум театари. Соработка да продолжува. Во ово училиште годинава завршуваат 62 полуматуранти, а се запишаа 67 правачиња. Следуваат информациите од спортот. Во Оризари се одржа четвртиот фудбалски турнир Оризарски куп 2019, чиј организатор е фудбалската академија Младост Тошев. Учествуваат деца во пет возрастни категории од вкупно 44 екипи од Македонија, Србија и Бугарија. На фудбалскиот терен покрај Масалница кај Оризари се одржа четвртиот фудбалски турнир за деца од 10 до 14 годишна возраст, на кој учествуваа неколку стотина дечиња во пет различни категории. Носител и организатор на турнирот беше Фудбалската академија Младост Тошев, чија цел е развој и унапредување на спортот меѓу најмладите. Тоа беше целосно реализирано со одигрување на околу стотина надпревари. И годинава на турнирот учествува поголем број екипи од повеќе градови од државата, како и две од странство. Имаме 44 екипи од Македонија, Бугарија и Србија. Над 750 дечи. Во пет генерации. Од 2006, 2007, 2008, 2009, 2010. Интересни борби, борбеност, изначени екипи. Значи, ова година е еден од најквалитетните турнири. Изначени екипи во секоја генерација. И покрај топлото време во текот на двата дена, турнирот во Оризари помина во најдобар ред, а задоволство од начинот на кој тој беше организиран изразија и самите учесници. Во категоријата на постари пионери, родени 2006 година, првото место го освои екипата на фудбал Старс од Кочани, додека во категоријата фудбалери, родени 2007 година, најдобар беше тимот на Брегалница од Штип. Кај една година по младите играчи од генерацијата 2008, победник е екипата на Драчево, а во категоријата 2009-та првото место го освои Борец од Велес. Во најмладата категорија од генерацијата 2010-та година победници се фудбалерите на фудбал Старс од Кочани. За победничките екипи беа обезбедени пехари, а за играчите имаше златни, сребрени и бронзени медали. Освен тоа, на Оризарски куп 2019-та награди имаше и во поединечна конкуренција, при што признанија добија најдобриот стрелец и најдобриот голман во секоја генерација. Кошаркарската екипа на основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани го освои првото место на меѓурегионалните надпревари што се одржаа во организација на Федерацијата за училишен спорт на Македонија. Ова е голем успех за нив со оглед дека за прв пат се организираат надпревари за ученици од 6 и 7 одделение.
Кошаркарската екипа на Основното училиште Свети Кирил и Методи од Кучани се убедливи победи претходно на општинските регионалните надпревари. Го освои првото место на меѓурегионалните турнири, што се одржава организација на Федерацијата за училишен спорт на Македонија. Тие за прв пат беа организирани и за ученици од 6 и 7 оделенија, со цел да бидат вклучени во спортот уште од рана возраст. Екипата на Основното училиште Свети Кирил и Методи од Кучани континуирано беше прва на обштинските и регионалните напревари, за солиден успех да постигна и на вториот завршен меѓурегионален турнир, одржан во Гевгелија, со екипата на Основното училиште Видое Подгорец од Струмица. Турнирот го заврши со 31:15 за кочанската кошаркарска екипа. Тоа се резултати кои кажуваат дека овие ученици и спортисти кои работеа под менторство на професорот Ивица Цимбалевик имаат добра основа за понатамошни континуирани успеси. Дополнителен успех е што училишната кошаркарска екипа пак, составена од ученици од 9 оделенија и покрај повредите кои ги имаа учениците, го освои четвртото место на републичките надпревари за оваа учебна година. И годинава ќе се одржи традиционалниот Петровденски турнир во мал фудбал. Организатор на надпреварот е Општина Кочани, која веќе упати повик за пријавување на фудбалските екипи. Традиционално, по повод празникот на градот Петровден, локалната самоуправа на Кочани ќе биде организатор на Петровденскиот турнир во мал фудбал. Надпреварите годинава ќе се одржат по 17-ти пат, а од Обштината веќе упатија повик до заинтересираните спортски екипи да го пријават учеството. Според условите во повикот, секоја екипа има обврска да уплати котизација по 2000 денари на сметката на Обштинскиот фудбалски сојуз. За секој од играчите на турнирот пак треба да се достави име на клубот и список со имиња на 10 играчи. Со оглед што Петровденскиот турнир се игра во конкуренција на постари јуниори и сениори, сите играчи треба да имаат наполнето најмалку 16 години. Пријавувањето за Петровденскиот турнир трае до 19 јуни, а потребните документи се доставуваат до едношалтерската канцеларија на Општина Кочани. Ждребувањето за редоследот на надпреварите на турнирот ќе се одржи на 21 јуни, а надпреварите започнуваат следниот ден на 22. Како и во изминатите години за Петровденските турнири, за трите најдобро пласирани екипи ќе има награди, а наградени ќе бидат и најдобриот стрелец и најдобриот голман на турнирот. Почитувани, тука ги завршуваме вестите на Канал 8. Останете и понатаму со нашата програма. Доидување.